Како ги оценувате буџетските проекции на новата влада? Дали досегашните чекори на ресорот за финансии ветува подобрување на економско-финансиската состојба во земјата? Па никогаш и не требало да се очекува од буџетските проекции да се директно и краткорочно да влијаат во промена на состојбите во стопанството. Состојбите во стопанството споро, лошите споро настануваат на многу и брзо не се поправат, без обзира како ви е буџетот од една година. Меѓутоа, мој впечаток е дека ова година беше една, очекувавме барам, дека ќе биде драматично пресвртна година кога станува збор за буџетот. Има основа да се разбере дека се најдува во многу тесен временски интервал да се подготви предлогот на буџетот и дека не успеа, по се изгледа, немаше ни време да ги согледат сите проблеми, сите состојби. Меѓутоа, со оглед на она што периодот што го наследи ова влада, да не навлагам сега во политичките процеси што настана и горе-доле, веќе гледаме дека позитивно ќе се заврша. Нивната, па и на ред други чинители во државата, невладин сектор, опозиција, интелектуалци и така натаму, и цела јавност беше убедена дека се трошело безмилосно. Не само 2016-та, него и сите последни, нарочно 8-9 години. Ова гледање толку многу се користеше, што луѓето со право, граѓаните на Македонија, очекува дека со доаѓањето на ова влада, после таа драматична, тешка состојба, дека веднаш нешто ќе се преземе конкретно баш во изработката на проектот на буџетот. Самата презентација од страна на представниците на владата, премиерот, министерот за финансии, во јавноста, предизвикува многу различни реакции. Значи, едни изразуваат разочарување за тоа што буџетот е малку поголем од претходната година и претходните години. Исто да повторам, тоа зголемување на буџетот секоја година беше карактеристика на последниве 10 години. Еден од аргументите наши на стручната јавност и на опозицијата беше како може секоја година да се зголеми, а реално состојбата во државата да не се поправа, него обратно да се. Изговор беше дека се трошело безмилосно и дека огромни пари, ја цитирам јавната обвинителка специјална, огромни суми пари се слејани во приватни чепови, значи од буџетот, меѓутоа не само буџетот, и од државниот, и сега зборуваме за буџетот. Од каде сега да доживееме дека да се зголеми буџетот и во однос на претходната година, минимално, ама поголеми? Има мислења, има прилика и да настапам овие денови, ова разлика во мислењата дека треба, не треба да се критикува владата, почеток и така натаму. Меѓутоа, да, за крупните долгорочни мерки за реформи во другите области на животот, стварно кратко. Меѓутоа, буџетот е, не ме рети, буџетот е фактичка состојба. То заврши за 2017-та е овој буџет. Ако безмилосно се трошено долго време, а поготово последниве години, и ова влада очекуваме со право да престане со тие безмилосни трошења, тоа требаше да има за последица
бюджетот да не биде, например, по-големо 3 милиарди. И треба се да се објасни дека, бидејќи ние више не мислиме безмилосно да трошиме, има доволно пари да ги покриеме потребите за 2017. А доколку го зголеми с бюджетот, во однос на претходна година, треба точно да кажуваш дека. Ние нема да имаме да трошиме безмилосно, јер тога ќе ни останат парите, сите ќе одат на инфраструктурни проекти. И тоа не беше убедливо презентирано дека е причината е тоа. И со право се за сега може да кажеме, па вие со оваква проекција на бюджетите обезбедивте и да се продолжи со безмилосните трошења и да има за тоа пари. Ова се случи и се ќе зголемат негде некој викат, ќе намалиме многу позиции, ќе штедиме. Не можеш да намалиш многу позиција, а вкупниот износ да ти е поголем. Па ќе зголемиме. Не знам дали искуство кој фали, ќе секое задирање во зголемување на плати на одделни буџетски корисници, ќе се соочиме со многу драматични реакции. Така да ја мислам во наредниот период, таа да првите индикции ги имаме, дека има реакции за натре во меѓу буџетските корисници. Тоа е многу чувствително прашање за кое не знам дали добро ја анализирани последиците. Како врвен експерт за финанси, кои се вашите препораки за новата влада за подобрување во овој домен? Кои конкретни мерки би требало да ги превземе владата и кои се приоритетите на кои што треба да се стави посебен акцент? Видите, ние бидејќи во последниот период сме под мониторинг на странските фактори. Ние во моментот имаме и политичка ситуација таква што Македонија сега правно е работи врз база на една спогодба на која се потпишани и Европска унија и Америка. Тоа е Пржинскиот договор. Значи ние не може да се третираме дека сме суверена независна држава во моментот. Јер нема друга држава во Европа, влада која работи врз база некој акт да спроведе реформи предвидени во акт во кој се подписани странски чинители. И ова тие сака да се заборава. И претходната влада, дека сме сосема во ненормална, невообичаена и за разлика од другите држави, исклучок сме. Според тоа државата треба, сега требаше подитно, конкретно да покаже резултати во спроведувањето на реформите во политичкиот сектор. Зашто? Тоа директно има врска со економијата. Затоа што ние додека не ги извршиме тие реформи во политичкиот систем, како што се тие од комисијата на Прибе, ние сме прогласени дека сме имали заробена држава. Без тоа ние продолжуваме, ако тоа не спроведиме, да бидеме во услови на заробена држава. Второ, ние сме држава во која единствена држава во Европа, за која од Европска комисија, па и Европскиот совет, има оценка единствена држава во Европа, која се наоѓа во полоша состојба од пред 10 години. Да кажеш дека треба уште вработување во администрацијата држава да го правдаш тоа дека има, ама тие не се способни, мора да донесеме способност. Со години владата на ВМРО, со години, бројот на вработените во државната администрација го криеше од Европската комисија. Го криеше. Тие инсистира, не го дава. Затоа што Македонија со релативно, компаративно, според големината, има премногу голем број вработени во државната администрација. Сега одеднаш и јас гледа по конкурси за прием на нови. Е, сега тие треба искрено да кажат, дека не е лесно луѓето сега да ги избркаш од работа. Меѓутоа, ти си рекол опозиција и ја, дека таа мерка е прва. Второ, имаме буџетот се користи и за политички цели. Буџетот, резултатите од изборите во вториот круг од локалните избори зборуваат дека
Еден партнер од владата, што били досега со ВМРО, ги добил изборите со контингент гласови на граѓани кои 5, 6, 7, 8 години земат плата и на крај на месецот само на банкомат ги земат парите и ги нема нигде, ни физички. Бројот на тие гласачи, и ако им го додажат на нивните членови на потесно семејство, так, брат, сестра, мајка, баба, многу поголем е кај дуј, него разликата на гласачите со кој се избра градоначалниците на дуј. Што значи дека ниеден, он ќе немаше ниеден градоначалник во Македонија. Еве чиста злоупотреба, груба на судбината на тие луѓе. Тие не се чувствуваат среќни. Тоа се млади луѓе кои треба да работат. ВМРО ги работуваше со решение, со работно место, дуј ги држи таму за да ги користи за... Јер су мал бори луѓе, таму се добиват функциите. И сега, заед, владата, новиот коалиционен партнер, СДСМ, се соочува сега со овој проблем, со коалиционниот партнер. Министерот мене ми вика на телевизија, јас сум против. Министре, вие сте против, ама вие тоа што сте против треба да спречите. Ма не, па владата има премиер, вие проектот на буџетот бил прво на влада, тоа му се расправа. Така да, мене лично, имајќи искуство од позиција на министер за финансии, не ми изгледат овие објаснувања, апсолутно не ми изгледат издржани. Сметате ли дека владата има свест, политичка волја и капацитет да ги спроведе препораките? Структурата на коалицијата е таква што и на премиерот да не си му во кожа. Меѓутоа, премиерот направи една голема неправда според еден дел на гласачи албанци кои му обезбедија 49 пратеници, без што не можеше натаму да оди процесот на излез од кризата политичка. Так, таа категорија избирачи ги предаде груп. Тој отиде од место во место да ги фали оние кандидати на ДУИ, против кои овие луѓе гласа за СДСМ, за да нив не ги гласа. Он отиде сега да ги подржи тие истите. Такво разрешување, поготово во Скопје и околината, постои заради тоа. Тоа е друга прашање, ако го седнеш него да каже што. Меѓутоа, немаше ни потреба од таква работа, затоа што горе коалицијата, имајќи предвид дека главниот опонент со локалните избори тотално е победа, можеше малу да се води сметка за сите категории граѓани. А не парите, и парите од буџетот да не ги прекинеш за плаќање на луѓе кои се само за гласање. Тоа мислам дека беше неоправдано и мислам дека во нареден период ќе се одрази. И да се вратам, дека и ова конфигурација на политичкиот фактор албански е премногу чувствителна да ги усогласи сега. Предпоставувам дека не ќе биде лесно, јер и контрадикциите меѓу нив се со право да иритирани од тоа што дојде така резултати, де стана неопходен фактор за владата да продолжи, меѓутоа тоа го злоупотребува. Предпоставувам дека и да сакат сега тие другите партии албански, кои не се опозицијски, нити Алијанса, нити БЕСА. Јер БЕСА рече, ова влада ние ќе ја поддржиме, само нема да влеземе во извршната власт. Тоа не е се исто. Тој практично е, ја поддржува владата на заед. Сега, одма ќе помене предпоставо, одма дуј ќе рече да не влезат. Тие, јер ако влезат, треба местата да ги делат 60-30 нас. И тоа ќе он треба овие денови, затоа се одлага, затоа што тоа не оди лесно. А не оди тоа лесно,
он е преомногу окупиран за да ги анализира состојбите во буџетот. Сака да да гасне пожари сегде и со голем буџет. А што се односува до средствата од буџетот наменети за инфраструктурни проекти, тука во Македонија секогаш бил присутен еден проблем што ја не гледам дека овие ќе го решат. Не само што не е голем износ наменет за инвестиции во инфраструктура, него и тој износ што се предвидува во буџетот никогаш не се остварува, затоа државните институции не се немаат административен капацитет да изготват и да прават издржани проекти за да во текот на годината бидат и потрошени парите. Секогаш остануваат непотрошени парите. Пример за тоа, не се од буџетот, пропустите и грдните проблеми на автострадите за таа праца према Кокрити, према Штипо. Каде излагаат сега 140 милиони додатни потребни пари. Тие се од кредит, ама ние ќе ги платиме во иднина. Сега ги платат банката кинеска. После граѓаните на Македонија ќе ги платат. Е, владата сега се разбира дека беше како да се истури некој голем камион со трупови, па не знае ранг листа на приоритети да ги среди. Што прво да прави? Во оваа ситуација ја имаме оваа ситуација.